Поштовани гледачи, добро вечер на програмата на Канал Визија, ново издание на емисијата Разговор со повод. Овој пат, ова петочна вечер, екипата на Канал Визија ќе ви презентира активности она се што се случува, што е актуелно и што работи општина Кривогаштани. Нашата екипа денови ја посети општината, мобилни бевме, значи и на лице место и на терен, да ги проследиме активностите на што е ставен фокусот и акцентот во работата на општина Кривогаштани, а наш и ваш гостин во вечерашното издание на емисијата Разговор со повод е градоначалникот на општината Кривогаштани, господинот Рубин Шефтеровски. Шефтеровски, добро вечер, благодарност за тоа што ја прифативте поканата да бидете наши овој пат домаќини на екипата на Канал Визија и еве ексклузивно за нашите гледачи, за жителите на општините Прилеп, Кривогаштани и Долнени, секако онаму каде што и се гледа програмата на Канал Визија, да имаат можност да дознаат што моментно се случило во општина Кривогаштани. Ви се заблагодарувам за вашето присуство и што сум дел од оваа емисија, при што би ги поздравил сите вработени во вашата телевизија, Канал Визија, исто така и сите гледачи на оваа емисија. На самиот почеток, како нов градоначалник на општината Кривогаштани, интересен е податокот дека можеби една од ретките општини во Република Македонија каде што досега во историјатот на постоењето на општина Кривогаштани не се случило еден градоначалник да има два мандати, па еве каква ситуација вие затекнавте по остапувањето на функција? Можам да констатирам дека со примопредавањето кое што се случи на 26.10.2017 година, наследив долг со 36 милиони и 250 илјади денари. Што за една мала општина, како што е општина Кривогаштани, навистина е висока бројка. На почетокот и самиот не знаев дали ќе се справам со оваа состојба, бидејќи располагаме со многу ограничени средства. Дали можеби таквата затегната ситуација ве обесхрабри или пак дополнително ве мотивираше да се наоѓаат решенија за подобро утре на општината? Првите чекори беа санирање на долгот за овие 7 месеци од мојот мандат. Долгот е намален за 4 милиони и 200 илјади денари. Или, за да биде појасно, 70 илјади евра. При што некаде околу 10 илјади евра месечно вративме од долгот, што не е мала работа. Или моменталната состојба на долгот сега изнесува некаде околу 32 милиони денари. Треба да се нагласи и жителите на нашата општина да знаат дека трошоците на градоначалникот се сведени на минимум, при што не се земаат никакви дневници. Ја примам само она основна плата, а покрај тоа трошоците за угостителски услуги и за превоз се намалени, што придонесува во голема мера да се заштеди за општината. За да биде администрацијата пофункционална во општината се предвидени 3 работни места во оваа година, со цел да се растеретат оние делови од администрацијата кои беа најоптеретени. Сакам да ставам акцент на градинката. Градинката доби самостоен правен статус и сега сме веќе во завршна фаза на регистрација во Централен регистар. Со ова се отвараат 15 работни места. Каква е соработката со Советот на општина Кривогаштани? Резултатите постигнати на локалните избори дава можност за неизвестност во поглед на создавањето на мнозинство во Советот. Каква е кооперативноста со Советот? Соработката со Советот е едно од најзадоволително ниво. Досега сите предлози на градоначалникот беа поддржани од Советот. Иако
имаме 5 советници, при што еден независен, кој што е Пеце Ликовски, нормално во интерес на жителите, застана на страната од овие 5 советници, за да имаме мнозинство од 6 советници, во интерес на сите жители за подобра соработка со градоначалникот. Кои се реализираните проекти во овој изминат период, на што моментно се ставени акцентите во вашата работа, во кои населени места се изведуваат градежни зафати и се планираат градежни зафати? Активно сум посветен на сите населени места да бидат опфатени со проекти од техничка документација и завршни капитални проекти. Први би почнал од населеното место Војѓани, на чии жители им должам за нивната максимална поддршка. За околу 60 на дена ќе се отпочни со реализација на капитален проект со средствата од Биро за регионален развој, водоводна мрежа со вредност од 1.600.000 денари, со кои ќе биде опфатено половина од населеното место. Имаме и аплицирано со комплетна документација за другата половина на селото за водоводна мрежа со 2.200.000 денари во Министерството за животна средина. И сигурен сум дека тој проект ќе биде прифатен и реализиран и во Војѓани. Исто така имаме и комплетна документација за парк во централното населено место, во центарот на населеното место во Војѓани, со кое што планираме тековно во оваа 2018 година за да бидат и во завршна фаза. Додека за Војѓани имаме изведено захват, моментално тампонирање на оние најкритични улички каде што имаше ударни дупки. За населеното место Бела Црква имаме реализација во основното училиште Јонче Смугрески, санација на дел од зградата во вредност од 300.000 денари. Поставување на метална ограда во основното училиште Јонче Смугрески во Бела Црква во вредност од 60.000 денари. Исто така имаме техничка документација од Биро за регионален развој за 1 милион денари за проект на мостот на реката Црна, од кое што име од големо значење на жителите од ова населено место и од околните населени места околу Бела Црква. Имаме спремна техничка документација и го чекаме повикот кој би се случил од 1.7.2018 година за канализациона мрежа во село Бела Црква во вредност од 25 милиони денари, при што сум сигурен дека ќе ни биде овозможено за да извршиме захват тековно во оваа 2018 година, кој што би бил капитален проект за жителите од Бела Црква. Обршани е населеното место кое што се наоѓаат до границите на Бела Црква, при што Обршани е второ населено место по големина во општина Кривогаштани. Нормално дека во Обршани тековно во 2018 година ќе спроведиме пуштање на водоводна мрежа и во незина употреба. Планираме асфалтирање на 2 улички, уредување на паркот во населеното место Обршани. Поднесено е барање до Агенцијата за спорт и млади за спортски рекреативен центар, при што главниот проект или главната реализација на овој проект ќе биде спортско игралиште со сите стандарди кои што би го задоволил фудбалскиот клуб Партизан во Обршани, кој што моментално и ќе се надпреварува во втората лига. Исто така имаме и во завршна фаза спремање на техничка документација за канализациона мрежа за населеното место Обршани. Имаме направено захват, адаптација на просторија во основното Јонче Смугрески
во вредност од 850.000 денари. Пашино Рувци ќе имаме захват на улица од 450 метра, асфалтирање. Средствата се од Центарот за Пелагониски плански регион. Овој захват ќе се изведе некаде измеѓу 50 до 60 дена. Средствата изнесуваат некаде околу 3.150.000 денари. За Пашино Рувци имаме припремање на техничка документација за канализациона мрежа, урендување на Центарот на Пашино Рувци со парк преку аплицирање до платежната агенција. Припремање на техничка документација за 2 улички во Пашино Рувци и за незин захват со асфалтирање. Крушани е населеното место каде што сме влезени во втората фаза за изградба на канализациона мрежа. Средствата веќе ни се дозволени за од почеток некаде околу 30 на дена. Износот изнесуваат околу 5 милиони денари, додека овие средства се добиени од транспортни врски. Исто така имав неуштеден повик за во истото населено место, при што го добивме од животна средина за некаде во износ од 1.100.000 денари за канализација и за влегување во завршна фаза на овој капитален проект во населеното место и Крушани. Нема да застанеме тука за Крушани, имаме и асфалтирање на уличка, кое би се случило до крајот на оваа година, и сигурен сум дека ќе направиме асфалтирање не само на едната уличка која што по барање на жителите од самото населено место, каде што нивните дечина се движат до основното училиште Манчо Матак во Крушани, за да се изврши голем захват. Исто така ќе асфалтираме и друга споредна уличка во истото населено место. И најголемото место, централното, општината, седиштето на општината во Кривогаштани, да, нормално и природно дека тука ќе имаме поголем захват, што е очекувано. Најпрвен треба неголемиот захват да го изведе Македонија пата, кое што ќе изврши асфалтирање од пред самата општина, па тој асфалт ќе биде некаде спроведен до Крушево, при што би го фатило најцентралното подрачје од Кривогаштани. Кога се планира тоа да се реализира? Па некаде измеѓу 20 до 30 дена треба да се изврши големиот захват за асфалтирање на овој значаен проект кој што би бил и за нашата општина. Исто така во Кривогаштани нема нормално да застанеме тука, имаме и уште поголеми капитални проекти од кои што ете и тука ќе ги набром дел од ними со кои што теком оваа година и ќе имаме и реализација на овие капитални проекти. Уредување на главниот парк и на уште еден помал парк во населеното место Кривогаштани. Уредување на простор околу општинската зграда со бекатон плочки, пешачка патека во центарот на Кривогаштани, асфалтирање на 4 улички, спремање на техничка документација за сите улички кои што моментално не се асфалтирани, и Кривогаштани мислам оти не го заслужува тоа, затоа мораме овој пат добро да се вложиме во овие капитални проекти, во оваа патна инфраструктура, и мислам дека тековно со 2019 и ќе ги завршиме сите оние најкритични улички каде што треба да се изврши захват на асфалтирање. Исто така имаме и реконструкција на старата училишна зграда, од кој што средствата се од Светска банка со намена на туризмот, при што овој капитален проект е влезен и во втора завршна фаза. Не смееме да ги заборавиме ни населените места Врбјани, Боротино, Годивле, Подвис и Славеј. За овие 5 населени места припремаме техничка документација за асфалтирање на уличките, кои што секојдневно јас ги посетувам овие населени места и сум рамо до рамо со жителите за да ги подобриме условите за живот во овие населени места. Поставување на лед светилки, кое што сигурен сум дека ќе се случи некаде октомври месец,
за да имаме малце подобри светулки од оние кои што моментално се и катастрофални, со кои што се запознати и самите жители при што живеат во овие населени места. Изработка на техничка документација за паркови и спортски терени. При што е направен и захват во две населени места, во Врбјани и во Боротино, со тампонирање на оние улички каде што се најфреквентни, извршена е тампонирање на оние критични улици каде што имат ударни дупки. Значи тоа се оние клучните активности каде што е насочено вниманието, обемна документација, голем број на проекти кои што секако ќе бараат дополнителен максимален ангажман како од градоначалникот, така и од општинската администрација. Што може да им ветите на вашите потенцијални оние кои што ве гласа и ве доведува на функција и воопшто на сите жители на општината Кривогаштани? Жителите на општина Кривогаштани можат да бидат сигурни дека максимално ќе се залагаме за подобрување на условите за живот во оваа општина. За на крај можам да му ветам едно: домајчинско и одговорно работење во интерес на сите жители. Ви благодарам. Шеф Тераски, благодарам за учеството во вечерашното издание на емисијата Разговор со повод, со нови проекти, со реализирани, се надеваме сите или најголем дел од овие проекти кои што ги наброивте и им ги ветивте на жителите на општина Кривогаштани. Во некоја наредна прилика ќе информираме и за она што е реализирано. Вам, почитувани гледачи, благодарност за вниманието со кое што го следевте вечерашното издание на емисијата Разговор со повод. Покана и натаму да останете со програмата на Канал Визија.